Во земјата зад седум препораки од Европската Унија за почеток на преговорите за членство и седум позитивни извештаи за напредокот на истата, во земјата со едно име и една привремена референца живеа луѓе кои беа среќни. Во изобилие и радост тие ги поминуваа деновите, сѐ додека не дојде еден странец да им го расипе расположението. И тоа баш пред празниците. Ќе се фрлам, еј, ќе се фрлам! И Дедо Мраз и Снешко Белиќ и сѐ. Значи, јас ќе средам све, значи, полицијата потргнете натаму, све е во ред. Се е во ред. Идам, Ве молам, луѓе, се е во ред, стари. Стари, значи нема смисла. Луѓе се собираат, деца те гледаат. Што бе? Зошто? Зошто го правиш ова? Шо, сакаш да... Што бе, стари, бе, Ланчо, Абе, Нова година е денес, дали си нормален? Абе, ти се правиш дека не се знаеме, са стари ме викаш тука. Кој ти донесе поклон бе за на 5 години тоа роботчето? Кој ти го донесе? Ја, Дедо Мраз, кој? Будала. Ме боли што си донел. Друго сакам да ти кажам. Значи, која е поентата на децата, значи, последниве години да им носиш само лајкови, на овие од влада да им носиш редзитови? Ја не разбирам. Прво, Дедо Мраз носеше пакетчиња. Немам попаметна работа, бе, брат. Немам попаметна работа. Значи, нема, никој не посакуе ништо више, ме разбираш? Нема желби народов више. Ја. Порано се знаеше, мало дете камионче ќе побара, кукличка нешто. Некој постариот тендерче, повишица плата. Сега ништо. Зошто е тоа така, Дедо Мраз? Дојде живот, бе, брат, 500 евра е плата. А, дојде живот. Кој ќе ти бара, значи, со 500 евра што сакаш можеш да си земеш. Што ќе ти е камионче, што ќе ти е тендер. И сега, мислат Дедо Мраз, еве го, де стариов ќе дојде, ќе донесе, не знаат дека ја имам кири и плаќам за тоа елените у Лапонија, треба да плаќам, ја треба да враќам кредити, така да, кој ги е, брат, идам, бе, брат. Не, чекај, пред да се фрлиш. Едно само прашање. Дали можеш да ми исполниш една желба? Ви, ти ме дупиш мене сега, еве ти, ова нека ти исполни мужичка желба сега. Не. Ово е нови народ кај нас од телевизија, сте го ненормален. Од овде само ќе се скршиш, гледаш ниско е, не можеш ништо да направиш, таму има еден друг мост, од там да не збориме сега пред телевизија, ќе ти кажам. Ај, остави ме сега, нема сега, молим те, Добро, ајде, молим те. Фрли се и така Дедо Мраз не постои, така да нема. Не постои? Па не постои. Да бе, Дедо Мраз не постои, бе, стварно, бе. Што ми е проблемот мене, бе, што преглумувам со скечеви, бе? Дали сум нормален, бе? Чекај да видам си ти. По Станиславски. Сери, шта Станиславски? Станиславски? Глупости. Што е тоа? Поздрав, брат. Што е тоа Сафулавски? Абе, нели ќе се фрлаш? Каква фрлање?